првата тема и првото гостување денеска е од колегата господинот Хари Локвенец, пратеник на СДСМ, висок функционер во партијата и председател на Комисијата за одбрана и безбедност во Собранијето. Хари, добро утро. Добро утро. Благодарност за поканата да учествувам во емисија на еден исклучителен проект, којот скоро се појави на македонската медиумска сцена. И поздрав до вашите гледачи. Благодарам. Вие не слушате, бидејќи секој ден патувате од Прилеп за Скопје или правите некоја пауза? Патувам секој ден. Не слушате ни за автомобил, како ви е? Стримингот ви е одличен. Добро. Тајмингот ми одговара, зашто баш тој период, јас патувам од Прилеп за Скопје и можам да го искористам корисно. Па добро, се надеваме наскоро да бидеме и на радио и на други платформи, така ја почнуваме годинава со таја намера. Господине Локвенец, да ве прашам сега вака. Сакам да поразговараме за неколку теми кои што ја одбележуваат областа во која што вие сте практично политички најактивен. Зошто се блокира законот за одбрана во собранието? Зошто опозицијата не се согласува на тој закон, за тој закон да биде изгласан? Имаат суштински несогласување или се работи само за политика пред избори? Особено во ова ве прашувам во контексту што ми е сепак како што стојат работите, наскоро и формално ќе станеме членка на НАТО, а овдека правиме трзавици и правиме политички некакви игри околу законот за одбрана. Директно. Да. Овој закон за одбрана, кој го имаме во овој момент во собранието, е закон кој ги усогласува, нашето законодавство спрема конституцијата на НАТО Алијансата. Главниот акцент е ставен на членот 5 од Конституцијата на НАТО Алијансата, која го подразбира со најобични зборови мускетарството. Сите за еден и еден за сите. Буквално станувајќи член од таа голема, најголема во историјата на човештвото, организација, институција, ние ги треба да ги спроведеме нивните правила. Едно од најважните и најкорисни инструменти е всушност овој. И законот, меѓу другото, најважниот дел на тој закон, го има членот, усогласувањето со членот 5 од Конституцијата на НАТО Алијансата, поврзан со заедништвото, поврзан со солидарноста, поврзан со помошта на сите членки кои се членови на НАТО Алијансата. Во тој закон, всушност, ние, покрај усогласувањето со членот 5 и останатите акти на Конституцијата на НАТО Алијансата, правиме усогласување и со Македонскиот Устав. И во истиот станува збор за армија на Република Северна Македонија, бидејќи директно се референцираме на уставното име на државата и баш заради тоа, отворајќи го овој закон во кој се спомнува уставното име на државата, на тој начин потребно и армијата да го носи истото име. Вие ме прашавте кои се потребите на опозицијата. Јас ќе ви одговорам покрај лицемерното однесување на истата, целиот изминат период. Во смисла, прифаќање на уставното име во ситуација на нивно членство во Европската народна партија. Па и сега последно, која го имавме, ја имавме заклетвата на новите министри и новите заменици министри, цело време се употребуваше уставното име на државата и покрај тоа тие се обидуваат заради некакви тесно партиски предизборни цели поврзани со најрадикалното крило. Тие не сакаат да ги изгубат најрадикалните гласачи и во таа насока се плашам дека несвесно можат да направат огромна штета на државата. Тоа се ваши приватни проценки или сепак кога разговарате со колегите од опозицијата тоа ви го кажуваат на тој начин? Само е проблемот е само името на армијата заради што не сакаат да гласат. Добро, како ќе се надмине тој проблем? Бидејќи јасно е дека уставот е тој, праксата политичка е таја, ние имаме потреба од закон за одбрана. Како воопшто ќе се надмине тој спор или се чекаат избори за да се види кој ќе биде исходот на изборите, па потоа да се навратат на што? Наменување на уставот за да може да го поминат законот. Што е, каква е нивната замисла да се реши тој проблем? Забележувате и самите како лавираат целиот изминат период.
од една страна обидувајќи се да се представат дека се конструктивни пред нашите евроатлански пријатели, а од друга страна сакајќи пак јас инсистирам на таа нивна потреба да ја задржат поддршката од најрадикалното крило на нивните гласачи. Овдека ние имаме разни луѓе кои што доаѓаат од ВМРО, високи представници, биле речиси сите пратеници, ваши колеги и така натаму. А тие никој од нив не пројавувал ниту пак искажал некакви антинато ставови. Без азика на тоа што правеа во минатото околу практичното приближување Македонија кон НАТО. Од друга страна, тоа е еден нерешлив проблем за нив. Вие велите дека сакат да ги задоволат најрадикалните гласачи, но дали тоа не е сепак, како да кажем, дали тоа не е сепак една воопштена класификација на тоа што се случува во ВМРО, бидејќи не сум сигурен дали само најрадикалните таму стојат на тие позиции. Да не е тоа сепак позиција и на целото раководство на ВМРО? Може би одговорот на вашето прашање е во самото прашање. Вие рековте за една воопштена класификација. И тука мислам дека е одговорот. Сепак, внатрешните поделби кај нив, позиционирањето сега, се огромна шанса, водејќи сметка дека станува збор за двотретински закон, истиот да помине во парламентот во овој предизборен период, заради тоа што е исклучително важно усогласувањето на нашето законодавство, посебно на овој дел, поврзан со Законот за одбрана, со конститутивниот акт на НАТО Алијанса. Добро, со други зборови, директно ве прашувам, не очекувате овој закон да помине до изборите? Со други зборови, сигурно очекувам овој закон да помине до изборите. Па како ќе го изведете тоа? Играјќи на, водејќи сметка, она што кажав предходно, дека сепак очекувањата се дека има само свесни пратеници во опозицијата, кои се спремни да гласаат за еден ваков закон, а и од друга страна, погледнете ги бројките, господине Ордановски. Јас ги гледам бројките и не ми јасно бројките... кај ќе ги најде тие самосвесни пратеници. Дали се тие оние што не очекуваат да бидат кандидирани на листите на ВМРО за наредните избори? Реалноста е дека огромен број од нив нема да бидат на следните на листите за следните реалноста избори. Реалноста која ја гледа се да се во така и реалноста во разговор која излегува, со... која излегува на виделина после разговор со нашите колеги. Добро. Значи вие се надевате дека тоа сепак ќе помине во парламентот. Еден друг закон е исто така деликатен, а е не би рекол заглавен, меѓутоа е во процес на некакво доуточнување и така натаму. Тоа е законот за следење на комуникациите. Тој закон, ако добро разбирам од она што се дискутира во парламентот, има проблем околу експертскиот состав за надзорните органи на следење комуникациите и околу граѓанскиот совет, кој што исто така беше замислен и е замислен како едно надворешно тело составено од цивилни експерти кои што би ги надзирале комуникациите до таму докаде што им е дадено правото. Што се специфично проблемите на овој закон? Ова што вие го спомнавте сега се иницијалните потреби за отворање на овој закон и правењето на измени во него. За овие две прашања кои ги спомнавте, станува збор за техничко додефинирање на статусот и на граѓанскиот совет, меѓутоа и на техничките експерти, кои се испомош на Комисијата за следење на посебната истражна мерка, која е водена од опозицијата и во чиј состав мнозинство има опозицијата. Меѓутоа... Да појасниме, со други збори, пратеници прават надзор, меѓутоа, тие не се искусни, ниту имаат експертски познавања за да знаат дали во надзорот некој не ги лаже. И затоа им се потребни експерти кои што ќе им протолкуваат на ниво на технички детали дали има или нема незаконство прислушување. Тоа ли е суштината? Суштината е тоа, меѓутоа, рецидив на крајот излегува овој проблем кој вие го спомнувате. Ние се обидовме да го решиме. Недостатокот на основниот закон, кој беше донесен со консензус во собранието, со додефинирање на овие технички прашања. Меѓутоа, како трето прашање, ако овие првиве се две, како трето отворен прашање кое го отвори опозицијата, беше начинот и методологијата на функционирање на самиот контролен механизам на собранието, поврзан со представките на граѓаните. Во овој момент, оригиналниот закон, законот кој е во функција, предвидува представка на секој граѓанин како сомнеш за незаконско следење на неговите комуникации да ја испорача до собранието, што значи до граѓанскиот совет, кој во истиот момент потребно е да направи контрола во оперативно-техничката агенција и истиот налог да го пренеси до комисијата која спомнав предходно за следење на посебната истражна мерка. Во овој момент, после давањето на налог во рокот две недели,
Потребно е комисијата да даде извештај за извршената контрола, надополнета со контролата од страна на граѓанскиот совет, граѓанинот би добил известување дали е незаконски следена неговата комуникација. Меѓутоа, каде е проблемот? Барањето на опозицијата во овој момент е намалување на ингеренциите на комисијата. Зошто? Моменталниот закон предвидува и двојна и двонивовска контрола на процесите на следење на комуникации. Двојна, заради тоа што контролата ја прави граѓанскиот совет и во исто време комисијата, Собраниската комисија, составена од пратеници, а надополнета со испомош на технички експерти, и двонивовска, зошто граѓанскиот совет прави контрола и споредба на анонимизирани наредби на овластени институции за следење на комуникации, додека Собраниската комисија, покрај контролата на анонимизираните наредби, прави и контрола на компјутерските логови, така, што е исклучително подлабинска контрола. Добра. Предлогот на опозицијата, пазете, ова е абсурд, е да се намалат ингеренциите на комисијата, која би требало да ги прави... Зошто се образложение? Нема образложение. Верувам дека некој од нив ќе излези и ќе даде образложение за еден ваков. Кај граѓанскиот совет претпоставувам дека е повеќе проблемот во тоа како да се утврдат правилата за трошење парите или кои што се наменети за статусни се прашања. Статусни се прашањата кај нив и кои од техничка природа. Условна опозицијата е да се прифати овој трет предлог кој апсолутно е неприфатлив водејќи сметка за предлозите, советите и насоките кои ни ги даваат нашите евроатлантски пријатели. Господине Локвенец, не знам дали се согласувате, но мнозинството во коментари што барам јас имам прилика да ги прочитам и да ги видам во јавноста, се дека овој модел на пржинска влада е практично бесмислен модел, бидејќи се доведовме во ситуација на стотина дена пред изборите да имаме само секојдневни препукувања, афери, мали, поголеми скандали околу тоа кој кого нешто ќе му подметне и така натаму. И практично учеството на опозицијата во таков вид на техничка влада која би требала наводно да се грижи за избалансирано одбивање на изборите, всушност се претвора како уште една платформа каде што власта и опозицијата сега веќе на дневна основа од сите ресори почнуваат да се препукуваат. Има ли потреба да се смени тој модел? Не мислам дека тоа е возможно сега пред овие избори. Меѓутоа, не ви се чини дека тоа сепак еден намерно го потребуваме овој избор бесмислен модел вака како што е поставен? Јас сум убеден дека овие избори се последните во кои ќе биде искористена формата на пржинска влада. Да се вратиме малку во минатото и да се подсетиме. Пржинската влада беше нужност во таа ситуација. Нужност која имаше со потреба, со цел да ги легитимира следните избори. Ако на таков начин преку пржинска влада ние го добивме легитимитетот на изборите пред 4 години, 2016 година, тогаш сите ние сме сведоци дека од тогаш до сега, меѓу другото, еве ги и последните, поминаа последните председателските избори, кои сами го добија својот легитимитет. Оваа влада реализираше избори на кои имаме председател признат и прифатен и од позицијата, и од опозицијата. Од друга страна... Па и градоначалници исто така... Дефинитивно, 2017-та локалните избори кои беа прифатени и признати од сите политички чинители во државата. Од друга страна, Македонија, како никогаш досега, немала олку голема транспарентност и отчетност на извршната власт. Покрај тоа, надополнети со, ќе го искористам изразот Deep State, на администрација која прво нешто што прави е да ги донеси сите документи, да ги испорача сите документи и начинот на функционирање до раководството на опозицијската партија. И видовме изминатиот период. Ние немаме ама буквално ништо. Немаме никаков резултат за некакви спектакли, кои злоупотреби, кои се случиле од страна на владеачкото мнозинство и на извршната власт. Што е очекувањето од оваа сега пржинска влада? Потребата од спектакли. Таа потреба нив ќе ги донеси во ситуација да бараат некакви дополнителни информации или аргументи и да изнесат во јавноста не дека куче каснало човек, туку дека човек каснал куче. И во таква ситуација ние доаѓаме
грешките може да ни се случат на секој од нас. Меѓутоа, под огромен притисок, доаѓаме во ситуација на гламурозна администрација, доаѓаме во ситуација на носење на одлуки кои се далеко од здравиот разум, за кои утре ќе треба и да се извинуваат, и да кажат дека најверојатно е некаква грешка, што во секој случај е изгубени 100 дена. За граѓаните на државата и не, за... Не им останувате ни вие кусур на овие нови функционери, бидејќи гледам дека, например, во МВР на актуелниот технички министер му е оставена возила Ауди од 2002 година. Тоа не може да е случајно исто така, а сега тоа се некакви статусни проблеми, ама па тој па нервозно реагира, па сега ги укинува сите возила на сите други функционери. Мислам, ова стварно да вистина представува еден панаѓур на суети, на политички подметнувања и така натаму, кој од никаква корист. Јас многу тешко да ви кажам право, не сум само јас, веројатно и колегите, многу тешко стигнуваме да разговараме за политички прашања, за програмски прашања кај партиите. На крај се сведува на некакви афери, скандалчиња, помали, поголеми, па дури еве и во овој разговор трошиве време на коментирање тие скандали. Се спремате ли за изборите, господине Локвенец? Вие сте важен човек во СДСМ. Зборувате за скандалите и секојдневни темите кои ни го исполнуваат секојдневието, јас очекувам денеска дека конечно ќе добиваме една вистинска, обична, секојдневна информација дека нашата медена земја е дел од списокот на кандидати за добивање на Оскар. Така да, сигурен сум дека следува периодот кога обичните теми всушност ќе го узурпираат медиумскиот простор. Се подготвуваме за избори. И самата програма 2024, која во овој момент, прво, ја градиме сите заедно и со граѓаните, меѓутоа и експертите во Социјалдемократскиот сојуз и сите негови членови, наспроти сето она што ни се случува и кои вие самите го спомнавте од примерот во Министерството за внатрешни работи. Невозможно е возилата кои се потреба на секојдневно оперативно функционирање на председателот на државата и на премиерот, пазете највисоките функции, на заменик министерот во Министерството за внатрешни работи, вие да ги повлечите назад. Или наредбите за прераспределба на вработени во Министерството да ги повлечете вие сите. Знам, Локвенец, така, ама како што е невозможно, па потоа автомобилите кои што се на располагање да се најдат во гаражите на Џевајр зградите во аеродром, кај што не име местото, бидејќи претпоставувам дека тоа не е паркингот на Министерството за внатрешни работи. Очигледно е дека тука има играри од двете страни и претпоставувам дека си го трошиме сите времето на некакви навистина непотребни работи и тоа во период кога не чекат важни задачи, не само со изборите, туку и на натрешна и надворешна агенда. Сите моментални активности во овој момент, и самите спомнавте, дека се трошење на време кое не се користи, наметнато од страна на опозицијата, не се користи за конструктивни работи и подобрување на квалитетот на животот на граѓаните и спроведување на вистински политики. Па во овој момент главните обвинувања према нас се дека целиот мандат Заев го потрошил само на решавање на проблемот со името. Господине Ордановски, ако некој сака да каже дека мандатот цел е потрошен само на решавање на проблемот со името, наспроти огромните достигнувања и во економијата, и во подобрувањето на секојдневниот живот, во социјалната сфера, во здравството, буквално на секое поле, и то и тука зборуваме за бројки, зборуваме за аргументи. Ако некој сака така да го направи обвинувањето према Заев и према оваа влада, тоа е нешто слично како за Линкольн. За Абрахам Линкольн да каже дека целиот мандат го потрошил на решавање на граѓанската војна или на тргање на робството во Америка. Ја разбирам тезата, иако и самиот разбирате дека во ова време на поделености негативните кампањи се секогаш поефикасни од позитивните. Ќе биде ли Хари Локвенец на изборните листи пратенички на следните избори? Може би носител на листа, може би... Почнавте ли со тие разговори во партијата? Разговорите ќе бидат во партијата. Сметам дека е се уште рано. Најважниот дел е да го дадеме својот максимум. Буквално, во сферата во која што работиме, да успееме да ги реализираме програмските цели,
кои до сега во огромен процент се реализирани и да успееме да ја прикажиме истата енергија пред граѓаните. Да го преформулирам прашањето. Имате амбиција да бидете на пратеничките листи? Амбицијата е државата да оди напред, сите заедно да го реализираме. Сето она за што сме во политиката. Личните... По трет пат да го поставам прашањето, ќе барате ли да се најдете на пратеничките листи? Сметам дека барањето е најлошата форма на комуникација во политичките партии и дека нештата треба да се подразбираат врз база на личен квалитет, на личен интегритет, на предходно сработено и на визија за иднина. Ви благодарам, Хари Луквенец, за кој што ќе бидеме во неизвестност да видиме што ќе покажат анкетите и проценките за сработеното, дали ќе се најдете на следните пратенички листи. Задоволството беше моје.